Во меѓувремени пристигна и гостите овде во студиото 3 на Македонската телевизија и веа темата на која што ќе разговараме со нив, имено на 14-тата конвенција на конференција на Бонската конвенција која што се одржа од 12 до 17 февруари во Узбекистан. Европскиот рис и неговиот загрозен подвид балканскиот се најдоа на листата на преселни видови. Вклучувањето на балканскиот рис во Бонската конвенција значи дека и Македонија и Албанија ќе се заложуваат да го заштитат овој вид на ретка мачка, од кој што имаме уште 50 единки. На оваа тема разговараме ова утро со Диме Меловски и Александар Павлов од Македонското еколошко друштво. Добро утро, момци, и добре ни дојдовте. Добро утро. Зошто сте вака обличени, ќе кажеме некаде на крајот на разговорот. Ајде да продискутираме за оваа информација која што пристигна деновиве. Многу е убава, има големо значење, но за да дојдеме до тоа, секако мораме да кажеме дека причините за намалување на биодиверзитетот се многубројни, од климатските промени до деградација на природните живеалишта, па и убивањето на животните. И рисот не е поштеден од оваа приказна. Да, рисот не е поштеден, за жал се и уште тие закани се актуелни. Не може баш многу да се види колкав е ефектот на климатските промени, поготово за апекс предаторите, како што е рисот, евразијскиот рис. Тоа тек треба да се процени и да се види. Меѓутоа, тие традиционални закани, како што се криволовот, например, или уништувањето на неговото станиште, или уништувањето на неговиот главен плен, секако дека представуваат една од главните закани за обстанокот на ова животно. Доброто во целата оваа приказна, споменав и во најавата, е што и Македонија и Албанија заедно ќе треба да ги здружат силите во заштита на рисот. Тоа подразбира и развој на некаква регионална стратегија за заштита на ова животно. Какви активности ни се необходни во периодот кој што престои? Во тој поглед ќе ја споменам јас најпрвен програмата за закрпнување на балканскиот рис, која што представува една континуирана долгогодишна програма, која од 2006 година па се до денес активно работи на проучување и заштита на балканскиот рис. И тоа е практично една прекогранична партнерска програма или проект, кој што вклучува партнери од Македонија, Албанија, Косово во моментов како што е, и Германија и Швајцарија. И тоа подразбира активности како заштита на рисот на терен, негово проучување, така и соработка со властите и надлежните институции, преку кои што добиваме помош, но исто така и ние нудиме помош за здружено да можеме да го штитиме рисот на терен и преку законски одреди. Последниот извештај, момце, за животот на планетата на Светската организација за заштита на природата дава некои фрапантни бројки, кои што кажуваат дека во последниве 50 години само популацијата на цицачи, птици, риби, водоземци и влекачи е намалена за 68%. Тоа доволно кажува за глобалната негрижа. Да. И тука зборам и институционална, и индивидуална. Така, да. Стварно фрапантни бројки. Некои видови организми, како што се, например, водоземците, влекачите, се, например, по-подложни на одредени, по-кревки, да ги кажам, на одредени промени во животната средина. Еве, го спомнавме, нели, глобалното затоплување, тука ќе ги спомнам баш водоземците, влекачите, кои се многу нетолерантни на одредени промени. Некои животни се потолерантни, меѓутоа, има, не е само, да кажеме, негативно оваа слика. Има многу различни програми, како што е Александра е спомна, нашата програма за закрепнување на балканскиот рис, меѓутоа на светско ниво има многу програми кои што заштитуваат или конкретни видови. Ќе го споменам тука иберискиот рис во Шпанија и во Португалија, една многу успешна приказна која што е веќе 25 години се одвива на тој полуостров, и од стотина единки на иберијски рис сега имаме близо 2000, што значи дека е на многу успешна програма за заштита на ова животно, меѓутоа и други програми за заштита на птици, за заштита на цицачи и така натака. Секако дека со глобалната популација и порастот на популацијата, сега е 8, нешто милиарди луѓе на планетава, сите ти имаат потреби за храна, за простор, и тоа негативно секако влијае, бидејќи доаѓаме до конфликт со одредени животни, нели го запоседнуваме нивниот простор и секако ресурсите за кои што треба да се прехраниме. Ако го имаме на монета, ако во основно образование учиме за рисот и неговото значење, дали е можно после толку години да зборуваме дека има уште 50 единки? Каде е сега вината?
Па, ајде да не зборуваме за конкретна вина, колку што треба да зборуваме веројатно за заедничка заложба и освестување за тоа каква е состојбата со балканскиот рис. Она што ние го знаеме во моментов, најпрво да споменам кога зборуваме за 50 единки, зборуваме за 50 возрастни единки, бидејќи тие се оние кои што се важат, условно кажано, бидејќи тие остават потомство. Инаку, се во ова што на ситуацијата до која што е дојден рисот се резултира од сите овие досегашни состојби кои што низ кои што подлежел, дали е тоа со овие некои закани кои што ги спомена Диме, но истовремено тука има и други фактори како на пример осиромашениот генски фонд кој што е доста актуелна сега тема и на која што особено се фокусираме во оваа нова фаза од проектот. И тоа е нешто на што треба многу по-детално, по-подробно да се насочиме, за да утврдиме докаде е таа состојба на генска осиромашеност. Тоа значи дека со самата таа притеснетост на помали простори, со фрагментираноста на подрачјата на кое што живе, рисот се помалку има размена на гени, односно неговиот генетски диверзитет се намалува, тоа значи спарување во сродство, а тоа пак значи во некоја, да речеме, догледна еднина можни деформитети и проблеми со зрастената состојба. Оно што е особено важно да го потенцираме е дека обстанокот на дивиот свет е тесно поврзан и со екзистенцијата на човекот. И тоа е веројатно оно што ние не го прецепираме во целата оваа. Да, зависни сме едни од други. Точно така, и сега ова би го надополнил Александра, дека целиот историјат, да кажеме, на како дошел балканскиот рис до ова, е тоа што тој поминувал низ различни тесни грла, тие така се викаат низ текот на историјата, и едно од најголемите намалувања на неговата популација било пред Втората светска војна, значи во периодот помеѓу двете светски војни. И нормално, како што веќе спомнавте, тука, нели, сиромаштија владеела, имало нели светски војни, тука било многу несигурна целата ситуација, никој не размислувал за дивечот ниту пак за заштитата, меѓутоа гледаме дека одма по Втората светска војна, кога сме биле нели дел од Југославија, почнале многу промени да се одвиваат. Пред се прогласени првите заштитени подрачја на ниво на целата држава Југославија, првиот национален парк Пелистер, по него веднаш Маврово. И се заштитил рисот, значи со закон. Што од 1950-тите години, значи заштитен рисот со закон и тука бележиме веќе пораст на популацијата. Меѓутоа со распадот на Југославија повторно нели почнува популацијата нагло да опаѓа, бидејќи имало многу нереди, не можеле дури ловочуварите нити пак во националните паркови нити во ловиштата да постигнат да го заштитат дивечот. Што значи дека сите тие турбуленции во популацијата на балканскиот рис се во однос на тоа какви биле нашите ситуации, значи по ситуацијата со човечката популација. Македонија и Албанија се заложија дека ќе се ангажираат повеќе на оваа тема. Предпоставувам дека и вие сте консултирани и вие ќе бидете вклучени во целата оваа приказна. Некако за крај, што е најитно, најприоритетно како прв чекор во моментов? Па јас би рекол дека треба да се продолжи со, како што ги кажавме, тие конвенционални или традиционални закани, значи да се бориме против нив. Меѓутоа и ова Александар што го спомна, новата фаза од програмата за крепнување на балканскиот рис во партнерство со Албанија, Косово, Германија и Швајцарија е да пробаме да донесеме некоја нова единка на рис, со што би ги збогатиле гените сега на балканскиот рис и би се бореле против размножувањето во сродство. Што значи дека таа заложба ќе ја правиме заедно со нашето ресорно министерство, Министерството за животна средина, просторно планирање, како и Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство и ловечките друштва со кои што соработуваме. И за крај, ајде да им откриме на гледачите, зошто сте вака облечени? Спомнавме во најавата. Заминувате на терен. Заминуваме на терен, да. Ова е сезоната за рисот, ние како што знаеме да кажеме. Одиме на терен да активираме на кафе замка, која што ја користиме за залувување единки, она по што веројатно го препознавате луѓето Македонското еколошко друштво. Со тоа ние потоа ги обележуваме тие, односно им ставаме околу вратници на таквите рисови, ги следиме и со тоа добиваме едни непроценливи сознанија за однесувањето и за општо за биологијата на рисот.
Ке менуваме ли во однесувањето и на тема заштита на биодиверзитет во Ухрид, ке дознаеме од колешката Сонја Руковска, заедно ке го проследиме линковското вклучување. Ја имаме од Ухрид. Сонја, на оваа тема продолжуваш и ти, мисијата на УНЕСКО најавена за мониторинг во Ухрид периодов. Имаме ли некакви промени во позитивна насока на темава? Така е, добро јутро повторно, Кики од Охрид. Во ова наше јавување ќе разговараме токму на таа тема, УНЕСКО и носењето на неколку нови закони кои што се веќе во фаза на усвојување. Овде со нас е професорот Сашо Коруновски, професор по културно наследство. Добро јутро, професоре. Се носат неколку закони за подобрување на заштитата, ставот на невладините е дека не се исполнуваат препораките. Кој е вашиот став? Да, имаме доста развеженост по повод оваа нова најавена реактивна мисија на Комитетот за светско наследство, а се разбира во пресрет на одлуката што ќе биде во јули, која што на сесијата на Комитетот, на која што ќе се расправа и за статусот на Охрид. Се разбира, секогаш постои простор за подобрување, се носи измени и дополнување на законот за заштита на Охрид, онака општо речено зборувам целите зборови. Тука е, читам усвоен извештајот за статусот на природното и културното наследство, извештај кој го усвои владата и веројатно со реактивната мониторинг мисија ќе се утврди на терен од она што све ние сме сакале, сме планирале, колку на терен е тоа направено. Се разбира, специфична е состојбата, невладините мислат едно, ние како стручна фела мора и треба да размислуваме, никогаш не е добро сите исто да размислуваме, политиката си мисли друго, но за мене клучно е да се состанеме сите кои што се засегнати, а цела држава е засегната, и на еден собир да разговараме. Па дури со поканети странски експерти, да направиме пресек и да се сложиме заеднички да делуваме, затоа што само од една институција не зависи статусот на, и работата на Охрид. Охрид го засега, како што викаме, законот, значи владата, Охрид го засега локалната самоуправа, значи општината, Охрид го засегаат невладините организации кои што се активни, но Охрид го засега и науката. Сите заедно сме тука, а и вас медиумите се разбира. Професор, многу пати велите УНЕСКО е брендот на градот Охрид и туризмот треба да го насочиме кон еко и заштита на природното и на културното наследство кое што го имаме. Да, една од препораките во реактивните мисии е да се интервенира и да се направи еден одржлив туризам. Нашата стратегија, нашата институција, односно професорот факултетот, направија стратегија за развој на туризмот за Охрид и таа е направена според сите препораки, земајќи ги сите препораки и принципи на УНЕСКО и на сите релевантни институции и тела за да се направи развој на туризмот. Ние не можеме да речеме нема развој. Тоа би било погубно и за Охрид. Значи, развој кој што е во рамките на она да го унапредува светскиот статус на Охрид, а не да го назадува. Затоа сме спремни да разговараме, да кажеме како ги темелевме нашите препораки и со невладините, и со сите релевантни, и добро е да се слушаме. Ми се чини дека комуникацијата затајува и тоа е суштинскиот елемент на кој што ние мора понатаму да поработиме. Професоре, какви се вашите лични очекувања? Што да очекувам во јули? Може ли Охрид да се најде на листата за грозено светско наследство? Јас мислам дека и во јули нема ништо спектакуларно да биде, затоа што на крајот на денот, моја ова лично мислење, одлуката за статусот на Охрид се носи повеќе политички. Дали проценуваат вие имате волја да го правите тоа или ќе се откажете од тоа? А оние интервенции значат притисок повеќе да се залагате и да одите во правецот кој што сите ние на крајот го посакуваме. А тоа е одржливиот развој на Охрид. Уште накусо би сакала да го слушам вашето мислење, колку Македонија и Албанија заеднички вложуваат напори, споменувате координација овде во земјава, но Охридското језеро дел од него припаѓа и на Албанија. Да, со тоа е збогатена содржината на заштитеното добро, но мислам дека е усложенето управувањето. На тоа мора понатаму да се работи. Сепак, проблемите кои што тоа ќе произведат, допрва доаѓаат.
Ви благодарам многу, професоре, што бевте дел од утринската програма на Македонската телевизија. Кики? Благодарам, Сонја, за информациите. Културното наследство е нешто за што сериозно треба да се дискутира, исто како и заштитата на биодиверзитетот. Тука сакам да го дадеме крајниот коментар пред да се одјавим. Да, секако ова е за поздравување што авторитет како УНЕСКО бара одговорност од нашите институции за тоа што е направено по однос на Охрид и Охридското езеро и дека се заканува, значи, одземање на статусот на УНЕСКО на Охрид и Охридското езеро и со тоа треба стварно да се запрашаме дали доволно правиме за едно од најзначајните биодиверзитетни точки во Македонија, па и пошироко во Европа. Најстарото езеро во Европа и едно од 7-8 такви езера, значи, кои што нели во него има огромен диверзитет, огромно видово богатство, огромен ендемизам исто така, што значи дека секако е за поздравување ваквата реакција на УНЕСКО. Дали ќе сториме доволно за рисот, ќе дискутираме во периодот кој следува. Диме Александар, благодарам за гостувањето во Македонија наутро.